Практично веднаш откако Рено и Нисан ги редефинираа своите односи во алијансата, од јапонската марка стигна потврда дека најпопуларните нивни модели преминуваат на струја. Така, почнувајќи веќе од 2025 година, Џук, Кашкаи и Икс-Трейл ќе имаат свои електрични изведби, при што прашањето до кога ќе се нудат сегашните верзии со бензински мотори останува неодговорено. Тие имаат силен пазарен адут во e-Power хибридната технологија, која најверојатно ќе ги задржи во игра. Според платформите на кои се поставени нивните електрични изведби, ќе бидат сосема нови модели. Никакви детали за нив нема, но треба да се очекуваат големи механички сличности со Нисан Арија и идниот Рено 5. Јапонскиот производител сака до 2030 година електричните автомобили да ја сочинуваат повеќе од половината од неговите глобални продажби.